класичен мегахерц. Senzual, un movimiento bomba! Познатата песна Senzual, што е препознатлива за плажите во Бразил. Точно ние сме во престолнината на Македонија или позната како градот Скопје. Немојте да се чудите, видеото можеби ќе биде малку темно, но ние сме борци во сенка. Затоа што јас и Атанас имавме кладба, дали емисијата можеме да ја снимиме Во Пеца Бајле. Точно во зорите на овој ден петок, кој што е многу убав. Се надевам дека ќе биде убав затоа што не гледам облаци на небото. Извинете ако сме малку поспали. Ние не сме спиени ни малку, затоа што да. четвртокот за нас беше предолг, а петокот прекраток за одмор. Точно така. Би рекол така, но сепак мозоците ни работат фантастично. Еви во 5 часот шетаат дами по улиците. Веројатно се луѓето што враќаат продаваат од негде. млеко и леп. Да. Значи сите млекари, поштари и младите дами што шетаат во Пеца Бајле се луѓе кои шетат во Пеца Бајле. Се дами со сумнив морал. Не, дами дамите на кои ноќта. се на работа од 7 одат до дома да се истушираат. Да, за да однесат леп, млеко и млечни производи свежо. Поздрав до сите завлечени. млекари што не слушаат во 5 часот са Бајле, бидејќи Точно да си така. млекар во денешно време е зафркната ситуација, а да си млекар во Куманово е благодет, пошто сите се во Авганистан. Точно, јас тука имам една временска прогноза, може е малку постара од пред неколку дена, но нема врска. Ќе кажем дека вика вака. Во минатото времето Да. беше добро. Сончево со слаб, а вдолж поврдарието умерен северен ветар. Максималната температура ќе биде во интервал од 10 до 17 степени, иако во утро морам да кажам дека по колите гледам дека има слана, што значи дека е ладно. Температурите можно е да падна под нулата, значи пред бројките ќе добиете еден знак цртичка, што значи дека е минус. Тоа значи дека е малку поладно од обично. Секогаш знаете дека два минуса создаваат плюс. Плюс. Така да, плюс и минус плюс, се привлекуваат. Америрус. Точно Дека така. нели спротивностите се привлекуваат, Така е. а вие денес како ќе ја видите најспротивната личност на вас, бакнете ја во уста и тоа ќе значи спојување на две души од спротивна природа. Дали ќе се привлечете или ќе ве оддели со шамар, значи па не знам, ајде најдете некој што денеска- најдете некој сосем, се извинувам Атанас, некој сосема случаен. Некој пример отворете на Facebook, одете во чат, некој што не ни знаете дека постои, побарајте го, вие пријател, се разбира, и пишете дали сакаш да одиме на состанок, се разбира, доколку немаш дечко, девојка, маша или жена, и видите како ќе се одвие еден таков состанок, затоа што викаат дека денеска, петок, 4 ноември е ден за случајни средби, за средби со луѓето од непознатото. Поздрав за нашите менувачи во Пеца Бајлево. Значи најдете некој, пишете му на Атанас, например, дали би сакал да дојде на кафе, или пишете ми мене дали би сакал да дојдам на кафе. Пишете Или му на нашиот Дине. Дине Вучков, што е во нашето Дине студио и верно не Вучков! прати. Значи Дине Вучков, откуцајте на Facebook, ќе видите еден дечко со многу бујна коса и плави очи. Тоа е тој, пишува РСМ. Пишете дали Дине сакаш да пиеме кафе и тој сигурно ќе ве покани во студио да дојде. Анта, ај малце превземе брат, многу се Во заборев. студио 6. Јас би одел на варијантата не мора на Facebook. Ја би одел директно. Значи излегуваш надвор, се шеташ, не знам, во мало, во парк, на плоштад, пред театар, било каде. Гледаш некој симпатичен човек кој што е непознат за тебе. А знаеш дека е симпатичен, како го знаеш? Добро, знаеш, го гледаш Нема по врска, физикус да. или било како, одлучуваш да одиш и да го замолиш, да го прашаш, дали може да те гушнам. Ќе ти рече да, го гушкаш и двајцата си продолжувате срекни. Да, ама тука ова ќе го застанете направам. на гушкање, не го сваќате погрешно. Не мора да застанете. Не Добро, застанувајте. добро, Ако добро. осетиш дека тоа е моментот, дека се родило нешто. Јас тоа ќе го пробам денес. Ќе го пробам. Ако утре образот ми е црвен или сум сам, тоа е доказ дека мисијата ми Или била сум успешна. без рака и нога. Слободно дојдете да поздрав, ние ги поздравуваме дали нашите постојат верни слушатели. млекарки. Млекари знам дека постојат. Има ли жени што развозуваат млеко? Мислам, Тоа нема да ме мислиш, свати сега чекај. како Не, стој малце, чекај сега да се разбереме. дистрибутери на млеко. А тоа Имаат сак. крави дома, молзат и дали дистрибутира Дали ги исполнуваат трите услови, не знам, но сигурно има жени што имаат крави дома и ги молзат. Ама И не, добиваат млеко. дали го носат млекото? Тоа не знам, сигурно има некаде негде. Докој е вака сега? Си молзел крава? Сум молзел крава, сум молзел и коза. Има едно истражување, едно прашање вика колку Прочи бил имам молзел. колку бил откачен тој првиот кој открил дека кравите треба да се молзат. Тоа треба да е интересно. Замисли ја сцената. Да. Како, што е ова, че? 1, 2, 3, 4, чекај, Као ти Чекај да го стиснам. Сам сум добро. Чекај да го стиснам, па и ова
Како, а другото? Дури имаш и она, кога бевме деца, многу се смеевме на најглупавата финта. Дали кафеавите крави даваат чоколадно млеко? Не! Бело е млекото. Наистина, какви заби има црнец кога ќе се роди? такви. Нема заби, какви да има заби? Да. А каков бил црнец кога ќе излезе од вода, знаеш тоа исто? Да. Ево кажи, не знам. Мокар. Мокар, да. А циган каков е кога ќе излезе од вода, знаеш? Денеска кога ќе го гушнете непознатиот човек, би било пожелно да имате некоја бекап варијанта ако во случај ви рече не сакам да те гушнам. Да. Кажи му дека си дел од новата организација што се вика Huggers. Huggers, yes. Или Cougars. Да. Јас сум Cougar. I'm a cougar, да, кажете, јас сум од кугарите. Така кажете, значи од новата организација Кугари. Кувари звучи, ама не. Да, не, кој сака да провери, нека пише COUGAR, пише, нека пише, Тигар. не волите више Маркови кули, тоа беше една таква бројалица од прилеп. А иначе, добро дојдовте во нашата емисија, драги слушатели. Денеска е 4 ноември, тоа е 309-тиот ден во оваа преставна година според нашиот грегоријански календар. Остануваат уште само 57 дена до крајот на оваа година. Сериозно сега препорачувам да размислите каде ќе славите вашата нова година. Јас јатана со нашата агенција што ви напомнавме пред неколку емисии, не знам дали се сеќаваш. Како не, како не. Да, Атанасовски, рековме дека со секоја наша понуда и ќе кажуваме факти. Значи за нова година имаме понуда за плоштад. А плоштадот во Скопје, дами и господа, е нешто многу убаво каде што ќе се одржуваат. Зошто почнав да тонам атанас? Затоа што стискаш рачката. Не си играј со рачката додека водиш емисија. Емисија, точно. Значи на плоштад на Скопје ќе има доста интересна програма за која што се уште не можем ништо да ви откријам, а можем да ви гарантирам дека јас и Атанас ќе бидеме дел од таа програма. Поздрав до нашите слушатели, ќе имаме Јас да знаев дека Волку гледачи ќе имаме во 5 часот Сабајле, ќе стане в 1 час покасно, но не се прашувам јас. Не се прашувам јас. Така, да. Се прашував едно време. 1737 година на денешен ден, 4 ноември, е основан театарот во Сан Карло. Значи театарот и Сан Карло е театар кој што е многу значаен за развојот на театарската уметност како во Европа, така и во светот. Кој сакува да го провери слободно, нека си го провери и ќе види зашто му правам муабет. Јас сакам уште нешто да кажам. Јас би сакал да се гушнете сами себе. Ако ме снимаат камерите, тоа изгледа вака. Пробај, Жарко. Со грб е подобро кога се гледаш вака. Не, значи, така лажеш дека имаш партнер. Ама вака гушни си се сам и покажи си љубов сам на себе и прашај се дали јас се сакам. Не можам да се опфатам, многу сум широк. Па добро, освен за тие што идат во теретана, за тие не е добра вежба, а за нас останатите добро е да се гушнеме самите себе. Сега ќе ве оставиме малку со музика, а тоа се звуците што ги чуете од кога ќе се завршиме ние. А се враќам со една доста ексклузивна информација, бидете со нас, останете на фреквенцијата на Радио Слободна Македонија. Аре, идеме, јас сум брзи, а ве слушате комичен мегагерц на 96,9 додека кажам заврши емисијата. Значи Се враќаме во нашето студио. На денешен ден, 4 ноември 1944 година, е денот на ослободувањето на Битола. Значи ова е факт поддржан од Википедија, слободната енциклопедија. Значи Битола Liberation Day. И одиме Битола. Што ќе каже Википедија за Битола? Вика: град во југозападниот дел на Македонија, административен, културен, економски, индустријски образован, научен центар и предградие на Прилеп. Тоа е тој дел од земјата. Градот е познат под името град на конзулите, бидејќи тука се наоѓаат дел од конзуларните представништва на Република Македонија. Битола е втор град по големина во Македонија според бројот на жители. Ова изгледа не е ажурирано 10 години уназад. За време на Југославија бил еден од културните центри како во кралството на Југославија, така и во СФРЈ. Таткото на турската нација Кемал Ататурк завршил офицерска школа во Битола и некои негови работи денес се чуваат во Народниот музеј. Тоа е тоа околу градот на конзулите, градот Битола. А инаку, морам да ви кажам дека јас и Атанас утре заминуваме за Белиот град, тоест градот Белград.
Што? Точно, ќе гостуваме со представата Лисистрата Во од режија Аристофан. на Наташа Поплавска, во изvedба Аристофан. на Аристофан, во изvedба на Аристо? продукција театар комедија Аристо. Како доаѓа името А, Аристофан? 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 Па Аристо е фан, како да не е фан? Бугарин бе? бил Аристофан. На Аристофан си, фанелка ли си Фанелка ли си на или не? Гергана? И Аристофан. На Гергана. Значи, кој слушал Турбо Фолк уште пред нашата ера, тоа се грците. Аристо, Ова не знам како фан. факт е, не бите нам. Да, нема врска, но еве за некои доколку сакаат да го знаат тоа, ќе го знаат. Иначе до крајот на неделата времето ќе биде претежно сончево со ниски утрински температури. Во недела попладне ќе има зголемување на облачноста, во текот на ноќта кон понеделник и недела предпладне ќе има слаби врнежи од дожд, особено во западните и северните делови. Ова е за сите кои што сакаат додат на лов од сабота кон недела, да пазат затоа што во планинските предели можно е да има и мали врнежи на снег. Жарко, дали да. ти се сметаш себе си за ловец? Ловец, да. Да, ти ловиш? Ловам? Не, се шалам, сум бил на лов. Со пушка? Со пушка, Со куршум? со куршуми. А со стрели? Не сум бил со стрели. Купи да не тој со стрелите. Купи да не со стрелите и Леголас кој што не е баш некој мој Леголас е, голем. нели, Да, сајдкикот на Арагон. Точно така. Не биди Леголас во својот живот, биди Биди Арагон. Арагорн. Точно така, или биди Мордор. Не можеш да бидеш Мордор. Мислам, можеш, ама глупаво е да бидеш Мордор. А инаку да ви кажам дека 6-11 недела во театарот на комедијата во Скопје. Во центарот на градот е представата Приказните на заборавените предци, гостување на Народниот театар од Слојштица. 7-11 понеделник веќе најавив едно 20 на пати е представата Вардарските пастови. Стварно интересна ли е таа представа? Не сум ја гледал. Вардарските пастови? Па Вардарски пастови! Тоа е како што некои наши фанови љубат да ја наречат Вардарски пастов е представа која што говори за животот на маргиналците кои што живеат во центарот на државата, мислам во епицентарот на збеднувањето во Скопје, но се ликови маргиналци, ликови кои што во својот живот немаат баш нешто многу направено и решаваат да станат стрипери. Стрипери? А тоа е како стриптизери, се Аха, ја мислам како колпортери. Не колпортери, Види не. колку интересен збор за некој што продава весници. Колпортер. Колпортер. Како Call me baby porter. Промотер? Промотер, колпортер, стриптизер. Не важно. Извини да се вратиме на претходната тема за Господар на прстените. Сакам да те прашам, окото како се викаше? Да е Eye of Sauron. The Eye of Sauron. Знаеш дека Саурон никогаш не може да биде пират? Не може има да. едно око и ако го покрие нема да, нели? Така не може да стави ни... ги проваливме. Провали ги Lord of the Rings и јави се на А нашиот број. уствари Саурон е киклоп со едно око. Не. Само не знаеме колку е голем. Не, да, затоа што се покажа само со окото. Точно така. Ама не може да биде пират. И И чкрапа со киклопите не окото. може да бидат пирати. И киклопите не може да бидат пирати. Не, може да имаат за нив такви посебни на пола око. Па пола пират. Ние што сме со две очи, ако ни го затвориш едното око, ќе имаме пола вид. Ти текнува само Така, едно, он со едно око, подла, скоко, братче. кикирики. Значи, Дали јадете топли кикирики? Прашајте се себе си. Ако не јадете, застанете на улица Македонија негде и ќе најдете топли кикирики, ќе се стоплите во овие зимски ладни денови, есенски ладни денови. А исто така и како што љуби да каже мојот колега Атанас, дека Скопје е познат град по костени. Стварно е познат по топлите костени, Врели костени, првиот македонски културен филм. Врелите костени на плоштадот можете да ги најдете секое време, особено кога е зима, вие можете да си ги згреете рацете и рацете на вашите најсакани со тоа што ќе ги почастите костени. Делење на еден костен значи љубов. А доколку се шетате со вашите најмили на плоштад и нешто ви изнервираат, земете му ја раката и залепете ја таму кај што се печат костените. Ова беше мала шала, дел од сценариото на филмот кој што го снимавме што туку со Атанас пред 2 дена. Да. Инаку да продолжам со репертоарот затоа што имаме доста 7-11. Уште еднаш само повтори ми ги информациите како да ги подзаборев. Кои информации? Па за кој представи? На 6 игра представата Приказните на заборавените предци, во недела е тоа. Добро. 7-11 понеделник е представата Вардарски пастови. Тоа е една представа која на 8-11 е представата Стюардеси. 9-11 во среда е представата Господарот на кукавицата. Во среда исто така ќе имаме и слободен влез за средношколци. 11 значи фантастичен ден, дами и господа, за да дојдете во театар, тоа ќе биде денот петок, каде што ќе биде нашата следна емисија, ќе најавиме пак, ќе биде представата Многу врева за ништо. Многу врева за ништо е Шекспирова комедија која што се занимава со љубовта на
младите луѓе, така да препорачувам сите кои што не ја гледале да ја гледаат. Во представата има доста свирење во живо, значи интерпретирање на музика. Да, ќе кажував нешто, но нема да ви откривам сега, рано е се уште. Да, инаку- Да кажам? Не кажам. Добро, билетарницата наша се одзива на бројот 311-9990. 311-9990. Значи билетите се сега по 140 денари за луѓе помлади од 29 години. Тоа секако една кутија цигари и еден сок. Точно. Од пола литро, значи дефинитивно можете да си приштите еден билет или билет за вашиот најблизок, најблиски. Не можете со вашиот пес да додете, не можете со мачката, но сепак можете со луѓе. Театарот е за луѓе пред се. Така некогаш и за животни. Доколку ги дресирате да не лаат за време на представа, ќе ви дадеме гратис седиште. А инаку во недела морам да кажам сите представи што играат не во секоја недела, туку на оваа недела 6-11, каде што е приказната на заборавените предци е среќна недела, што значи дека еден билет е 100 денари. Па што да ви кажам, значи во недела немате што да правите, одвоите 100 денари. Тоа е евро и 60 центи, нити идете, гледајте театар. Одете, се извинувам, гледајте театар, уживајте и смејте се. All I ever wanted was everything. Тоа беше познатата мисла на Црвениот или Ред дистриктот во Амстердам. Поетесите таму што стојат во излозите сепак читаат и поезија некогаш. А не рецитираат поезија во живо. За само 50 евра добите рецитација на поезија во живо на вашиот микрофон. Значи можеш да си носиш и микрофон и таму да ти Не, озбилно ти кажам. Можеш да си влезеш со микрофон и да ти читаат на микрофон, на твој микрофон мислам поезија. Тоа е многу интересно. И да си го снимаш на твојот диктафон. Да, разбираш? А таму е еден од најстарите. Исто мислам, се извинувам, мислам дека можеш исто и со USB, со свој USB. Да зависи што имаш, дали имаш USB, дали имаш микрофон, дали имаш кружка. Тоа ако те касна оса или нешто. Да. Немој да те касне оса, не е добро, затоа што текува местото. И точно. набабрува и подоцна ќе имаш проблеми како сврп и чешење. Користете сврп и чешење, добро е. Доаѓа зима, користете лечиња. Сега ќе облекувајте се топло. Дај уште малце да ги погневиме нашите слушатели. За околу облека татана, ти во зима што сакаш најмногу да носиш? Во зима најмногу сакам пред се да носам чевли. Чевлите ми се приоритет бидејќи не излегувам босо дома. Тоа така ме научи како мал и А ставаш чорапи или бос ги носиш? Со чорапи, да, се разбира дека еднаш ги носев бос и после тоа морав да ги фрлам истите затоа што чудно мириса. Добро, одиме нагоре после. Дали обичаш бе? Дали сакаш, дали љубиш да носиш џиври или тие машки хулакопки? Да, се разбира. Не хулакопки, но секогаш знам, не секогаш, често кога ми е ладно, станувам од кревет, имам проба или имам нешто, не ги соблекувам пижамите, ги оставам, само ги пикнувам во чорапите и одозгора облекувам панталони, каиш и немој таа римата со каиш да кажуваш во етер сме. Не кажувам, нема шанси, ни со круша. Да. Добро, затоа што так ти тргнува да ти излета, ама не го даш. Добро, дали сакаш да носиш палта или сакаш да носиш некои такви монтки јакни? Се што може да ме одржи топол. Јас сакам да се сервирам себе си топол. Па добро, топол може да те одржи едно кебе. Да, некогаш да ми со кебе да излезам, но ми се смеат другарите и ме зафркаваат у стилот како бе индијанец нешто. Нема врска. Така, добро, може и мексикан, понџо, панџаби, балаџаби, Добро, ние да ги поздравиме нашите верни слушатели. Иначе, драги слушатели, за тие што не слушаат и сте фанови на сликарството. Стефанови. Ја мислам Стефанови како презиме. Фамилија Стефанови, не. Владко Стефанови. Сите вие што сте фанови на сликарството, сакам да ви препорачам една млада сликарка, која што е моја, не се зафркавам, моја добра другарка, која што живее и твори во Италија и се вика Надија Петровиќ. Значи сите можете да ја најдете и незините дела, можете да ги најдете на Facebook. Напишете Надија Петровиќ и ќе ги видите незините ремек дела. Тоа е тоа околу промоцијата на Надија и незините слики. Инаку би сакал да му поставам едно прашање на Атанас и се надевам дека ќе ми одговори точно. Надија Петровиќ. Да. Драг Атанас, дали повеќе сакаш капи или шешири? Качкети или шешири? Качкети. Пред се сега е таков тренд. Се следи серијата Peaky Blinders или популарна како Жилет Джиите од Бирмингем. Добро си го реков и Надија Петровиќ бека е позната. Добро, не ме тере да правам глупости. Жарко,
Качкетите се добар стил за да се носат во зима, посебно кога лисијата се веќе паднати. Значи тоа е периодот меѓу есента и зимата. Има неколку денови се такви, баш посебно знаете кога листовите се сите паднати и знаете дека тоа е предвесник на зимата која што може да ве лапне ако сте надвор и да ви го одземе животот. Точно така, зимата е еден од интересните начини за самоубиство. Не го зимајте ова здраво за готово. Се ова сценарио од филмот што го снимавме со Жарко пред 2 дена. А сега ќе оставиме малку со музика избор на нашата режија, тоест на нашиот Дине, нашиот Далибор и останатата екипа кои што верно не пратат и помно не наблюдуваат да не залутаме во длабоките води. Пак ќе се вратиме со репертоарот на Драмскиот театар. Поздрав. Комичен мегахерц свак петак од 12 до 1 на 96,0. Бре! Милко Манова си го слушамо на 99,3. И? Се вративме, не бевме нигде. 5 часот и 30 минути во Скопје. За вас е друг тајмингот, бидејќи не слушате малку покасно. Ние сме од порано дојдени. Така е, значи сонцето уште не е изгреано. Да, но многу малку почна да надзира зади ова здание, кој што ние го гледаме во моментов. Изгрева македонското сонце на слобода. Да, така беше познатата песна на Калиопи Букле. Или тоа беше химната. Да. Некогаш ги грешам. Ви го ветив репертоарот. Една вестина, една лагја. Бела лагја да пловиш. Значи, утре, 5 ноември, со почеток од 12:30 часот е представата Капетанот Џон Пиплфокс. Режија Коле Ангеловски, автор Душан Радович. Вечерта во 20 часот е представата Ждрело. Да. Па толку имам репертоар за Драмски театар, значи за сабота ќе дојдете од 12:30 и од 20 часот сите што сакаат да гледаат театар во Драмски театар. Театар во Драмски театар, а во театар комедија повелете на 6 овој месец представата на заборавените предци, приказната за заборавените предци од Народен театар Слоештица. На 7 е представата омилената представа на женската популација која во моментов проаѓа покрај нашето студио. Повелете на представата Вардарски пастов, што би рекол еден од нашите слушатели, а за вас Вардарски пастови и тоа ги има 6. 6 на број. Вие бирате број и да, јавете се на билетарата и доколку има сега сакам да направам еден магионичарски трик на радио што го осмислив со мојот колега Жарко, а тоа е вака. Замислете еден број од 1 до 9. Замисливте? Ај кажете го сега бројот. Јас не можам да ве слушнам. Ете тоа беше трикот. Значи секој број што го замислувате, го знаете само вие и тој што стои до вас. Ако го кажете гласно, јас не можам да го знам. Точно така, тоа е нашиот трик кој што долго време го смислувавме и на крајот свативме дека е гениален. Инаку, минатава недела имаше премиера исто така Велешкиот театар со представата Мачорот во чизми, представа за деца, одете да ја гледате, уживајте. Кој беше Мачорот? Мислам дека Фајк беше. Фајк Мачорот во чизми. Како Мачорот во чизми, Puss in Boots. Puss in Boots или преведено Мачор во чизми. Мачор во чизми, а иначе исто така додека ние промовираме култура со Атанас во ова утро, петочно утро, почнува да ми се спие веќе Атанас да слушнете малку денеска од пробата. Значи, пробата во театар комедија. Ова е промо материјал кој што нашиот бенд Жота, Жаретино Атанас, Цртица Гоги, работи на нов материјал. Се надам дека уживате. Каде што звучи опасно. Ќе имате можност да не слушате па после еден месец од прилика на нашиот прв мини концерт. Мислам дека прекина забраната за емитување на македонска музика, но ова не можеш да препознаеш дали е македонска или е странска. И сепак ние ве покануваме, мислам не може да ве поканиме уште затоа што не ни е спремен материјалот, но ќе ве поканиме кога ќе, значи сега сте поканети за да ве поканиме. Тоа ти доаѓа како предпокана за свадба. Како ти праќам предпокана, значи ќе те планирам кога ќе правам свадба, ама кога ќе правам свадба ќе ти пратам уште една покана. За сигурност да знаеш дека си поканет на свадбата. Жарко, дали би правил свадба? Сакам да кажам дека додека промовираме култура, би сакал да ги промовираме и нашите македонска опера и балет, кои што
секунда само да најдам некаде беше тука ми избега, ми се чини дека беше за представата Клеопатра нешто. Еве македонска опера и балет. Само се извинувам, бидете со нас на линија. Да, сега ќе ве услужиме, само момент. Вика вака, значи балетски спектакл Клеопатра, балет на Василий Медведев, Болшој театар, Москва, Русија. 25 години уметничка дејност, јубилеј на Александра Мијалкова, прима балерина. Значи тоа ќе биде на 17, 19, 23 2016 година. А инаку добив порака пред 2-3 дена за репертоарот на Македонскиот народен театар за сите оние кои што со неизвестност го очекувате Чикаго да се врати на репертоарот на МНТ. Можам да ви кажам дека ќе биде ќе се игра 4 пати во последната недела на декември. Значи има уште доста време, но имате и вие доста време да си резервирате билети на вашата. Поздрав до нашите фанови, на вашата, како се викава, на телефонот на Македонскиот народен театар. Да, билетерницата на Македонскиот народен театар, таму ќе можете да го погледнете Жарко во брилјантната улога на адвокатот Били Флин. Не биди Флин, има една реченица сега е модерна во Скопје после твојата представа, вика не биди Флин, демека немој да бидеш фин. Ама скопски мајтаплаци што ретко кога можеме да ги разбереме. Скопјани се добри луѓе. Така би ја завршил оваа мисла. Би сакал да. Што туку додека сме кај Македонскиот народен театар ми излезе нешто на Facebook. Вау. Значи дами и господа, 1, 2 и 3 декември, значи 1, 2 и 3 декември 2016 година, ќе има новогодишен концерт во Македонскиот народен театар. Желко Јоксимовиќ со неговиот нов албум Два света. Не. Да, тоа го прочитав во моментов на Македонскиот народен театар на страната, што во 3 дена концерт ќе има. Добро. Тоа е сега во мода, по 3 дена се прават концертите, кој има публика има, кој нема. Па така е и за 3 значи, дена. бираш помало место и продаваш 500 карти и доаѓаат 3 дена да те слушаат. Па добро, тоа е добар маркетинг. Театарска, знаеш. Да, добро. Инаку на 8 е представата Stewardessi. А на 11 е представата Многу врева за нишчо. Од следниот месец Театар Комедија планира да воведе една интересна закачка, како странскиот тизер, ама би било закачка, а тоа би било ќе се доделуваат гратис билети секоја недела различно. Значи, на пример, една недела ќе се доделуваат за сите русокоси, наредна за сите црвенокоси и толку. Мислам дека 2 недели ќе трае. Затоа што да. И ќе има за мажите со коса и мажите без коса. Уште 2 недели. Ако си келав, ќе играш гратис, ќе гледаш гратис. Ние иако не пуштаме таква музика, јас би сакал да ги поздравам сите наши фанови кои што чувствуваат болка во душата и некако се издепресирани од љубовта со песната Жуте дуње од Индекси. Може да ги поздравиме? Што? Со песната Жуте дуње од Индекси. Не да свири во емисија, туку како, ја знаеш, од нашата песна што е Си заљубив едно моме, или можем да ги поздравиме со Си заљубив едно моме од малечко до големо. Ете така се разбира, инаку информација една за вас, Мајкл Даглас е во Шангај. Сите обожавателки на Мајкл Даглас, одете во Шангај и ќе го видите таму. Сите обожаватели на Кетрин Зита Джонс ќе ви кажеме дека Мајкл Даглас е сам во Канзас. Во Шангај. А Шангај Кетрин Зита Джонс беше сабајлето во бифето во комедија, дојде бараше нешто, не знам што. Да, и го најде. А исто јас би сакал да ова една кампања што беше, не знам дали се уште тече, но ми дојде како блиц, вози на улица како секое дете да е твое. Значи вози како секое дете на улица да е твое. Бидете внимателни, бидете крајно внимателни, драги слушатели, сите вие кои што возите, кои што сте шофери, внимавајте и вие и внимавајте од тој до вас, затоа што несреќи се случуваат на секој чекор. Јас крајно апелирам да бидете повнимателни, бидете потрпеливи, значи колку што можете помалку користете ја свирката, значи свирката не е за свирење како онака ми дојде да свирнам, свирката се користи во алармантни случаи, тоа е алармантен додаток во вашиот автомобил. Сега некои викаат што збори овој глупости, но јас да ви кажам дека ве поздравувам. Така звучи, значи на вашите звучници кога ја слушате свирката сега од мене, така и мене ми мава во главата кога слушам дека некој свирнал затоа што пред милисекунда се запалило зеленото. Тоа беше мала лекција од мене затоа што јас сум дојден од помал град и не знаеме како се користат тие свирките баш. Дали си запознаен со познатата реченица скопска да ти усвирнам?
Да. Се мисли за Свечето. Да. Не, се мисли за кога стоиш на црвено. Аха, па да е тоа, Да ти го свирнам да тргнеш. И свиркам и тргаш. Да. Ама, добро, Скопје, голем град. Ти си негов. Да, познатите стихови О, на јас. големиот рапер Тони Зен. А тоа беше Тони Зен, да го поздравиме и Тони, па не сме го викнале Тони одамна во емисијата, треба да го викнеме и да викнеме дел од раперите А кои глупо што е да сме... прашате кој Тони, затоа што има рима со панталони. Така е? Понатака нема да ви откривам затоа што знаете што се крие. Така е. Точно е така. Малку, да, повели. Денеска. Сме 4 ноември. Точно. Денот кога вие треба да решите да одите во театар комедија да ги купите билетите за вашите најблиски за наредните представи во месецот. Така Купете е. ги, израдувајте ги, дојдете, посмејте се, потоа дојдете во бифето, каде што ќе се дружиме сите заедно и ќе пееме песни. Да, затоа што многу често имаме ние свирки во нашето студио, значи доаѓаат во нашето студио, ајде. Па 5 часот са бајле жарко, никој нема да ти замери. Веќе е 20 за 6, Да. сонцето полека изгрева. Ние ќе мора да се одјавиме уште 5 минутки ќе се подружиме. Не, еве, штото го нијави од режија дека подобре да се одјавиме и многу би било гениално тука како што изгрева сонцето да оди Ain't no sunshine when she's gone. Значи, ако ја нема таа што ја љубиш, нема ни сонце за тебе. Сите ви вас што ви почнува денот додека ни трае емисија на кај 12:30 сега. 20 за 1, што би рекле американците, Rise and shine, motherfucker! Да. Значи, стани и изгреј, биди. Да касни цензурата. Mother tit! Да, motherfucker tit! Денеска емисијата за свиркање. Исто, може да си го пуштите Вивалди, нека разрока по дома. После нашата емисија. Па зошто да не. Пуштете го Вивалди, а додека го слушате Вивалди, пуштете фристайл од некој рапер и тоа ќе дојде совршена комбинација за вашето прво утринско кафе кој ще го пиете ирско, да кажем, со малце Джемисон виски или македонско со малце ракија. Па нема поубаво. Тоа ќе биде. А инаку уште ова да ви го кажам, на денешен ден 1984 година е роден поетот Умит Јашар Охзучхан, турски поет и автор. Ова беше познатата мисла од Бела Раби, фудбалерот на Леверкузен, таа значи играм како да ми е последен меч. Така е, а јас и Атанас ќе ви ја кажеме ова нашата изрека на арапски за емисијата, мислам нашата најава, ова што ја викаме слушајте не на вашиот омилен мегахерц 96.0 комичен мегахерц, а тоа вика вака. Како? Значи, дами и господа, ќе ви ја кажеме на арапски најавата за вие слушате комичен мегахерц на 96.0, а таа вика вака. Ина ахнеме аходе текме кекана. Аллах. Елемахнена айна аллах медахи. Азалохатина тадашата хат 96 лахтисут 0. Ахања. Не се чудете, Титол ќе има нареден пат. А сега бидете спокојни со Ain't no sunshine. When she's gone, јас ќе кажам дека Лахија трговско радио. Не, Ова беше кажувам трговско бидос. радио дифузно друштво Радио Слободна Македонија, уредници и водители на емисијата Жарко и Јатанас, датум на емистување на емисијата 4.11.2016 година, продукција Радио Слободна Македонија. Останете на брановите на 96 мегахерц 0 и бидете спокојни во овој петочен ден. Убав поздрав голем. Бацете се. Чао. Комичен мегахерц.